ukupno 123 државни функционери, директори, раководители на институции и комисии. Поседуваат куќи, станови, викендици и деловни простори, вредни 30 милиони евра, кои не ги пријавиле во анкетните листови. Овинува опозицијската ВМРО-ДПМНЕ во аферата што ја нарекоа тајни имоти. Тврда дека се работи за функционери од СДСМ и ДУИ, кои ги прекршиле законите, а поголемиот дел од нив именувани директно од владата. Пратеникот Бране Петрушевски рече дека вина гледаат и во Комисијата за спречување на корупција, која води евиденција на имотите, и доколку за 24 часа не бидат објавени имињата на лицата кои криеле имот. Најави дека поединечно ќе ги откријат деталите за целиот список кој го анализирала партијата. Институциите како Комисијата за спречување на корупција и судир на интереси, кои се формирани за спречување на ваквите дејанија, практично се соучесници во шемата која ја креира власта и се нивни заштитници. Сметаме дека се работи за ново злосторничко здружување и организирано криење на имоти. Антикорупцијската комисија не сноси вина за непријавени имоти, бидејќи избраните и именуваните лица сами се ги пополнуваат анкетните листови, а доколку некој има докази за прикривање нека ги пријави во комисијата, вели за Канал 5 председателката на ДКСК Билјана Ивановска. Проверки се прават и по допрен глас, по собствена иницијатива и по годишен план, додава Ивановска, но се додека не постои софтвер за директно поврзување со институции кои располагаат со податоци, не може да се знае дали некој нешто крие. Значи како да бидеме соучесници? Ја не им ги пишувам анкетните листови. Нити па некојот антикорупцијска, значи не можеме да бидеме ние соучесници. Ние проверуваме само дали функционерите точно ги пријавиле своите имоти во анкетниот лист. А доколку се работи за тајни имоти, пак ќе повторам, тогаш уште час поскоро треба да се донесе законот за потекло на имот за секој граѓанин да каже од кај му се средствата за да го стекне тој имот. Доколку ВМРО-ДПМНЕ на вистина поседува некакви информации за функционери кои не пријавиле имот и сториле некаков прекршок, тие треба да ги достават до надлежната институција, а тоа е ДКСК, за понатамошно постапување, реагираа од СДСМ. Белиот дворец на ВМРО-ДПМНЕ е синоним за криминал и незаконски стекнат имот врз грбот на граѓаните. Со судска пресуда за Талир 2 е докажано белиот дворец вреден околу 7 милиони евра незаконски, криминално стекнат врз грбот на граѓаните, односно со пари украдени од граѓаните, велат од владеачката партија.